Крива Паланка беше домаќин на најдобрите пингпонгари и пингпонгарки до 15 и до 21 година во рамки на државниот турнир во пингпонг во организација на Пингпонгарската федерација на Република Македонија. Градот познат по надежни млади пингпонгари и по организацијата на квалитетни турнири. Крива Паланка и овој пат ги вгости најдобрите од повеќе клубови ширум земјава во машка и женска конкуренција. Учество зедоа 32 пионери и 12 пионерки и 14 млади сениори и шест млади сениорки. Тренерот на кривопаланичкиот пингпонгарски клуб Виоре Луце задоволен од надигрувањето. Turnir se u Palanka održava danas u kategoriji pioneri i pionirke, odnosno do 15 godina i do 21 godina, isto i muški i ženski. U toku takmičenja gde je faza na grupe i za pionere je faza na eliminacije. Imamo učestvo od 32 pionera muških, 12 ženskih, ima oko 14 do 21 godina muškaraca i šest devojaka. Turnir je kvalitetan jer su se prijavili svi najkvalitetniji igrači što imamo u Makedonija. И гостите задоволни од организацијата. Крива Паланка моментално го има шампионот на Македонија веќе 7 години по ред. Тој е Кристијан Станојковски, кој го знам јас од пионер. Јас по традиција од Струмица носам шест пионери и тројца младинци, младинци кои се до 14 години, а пионерите верувам дека се од најмалата категорија. Во машка конкуренција во категорија пионери најуспешни беа Леонид Гошев од Винспин од Виница. Второто место го освои Лука Стојчевски од Шампион ФА Штип, додека третото место Тони Јованов од Скопје. Дека Крива Паланка ја има една од најдобрите пингпонгарки во категорија до 15 години, повторно се потврди со победата на Ана Стојановска од клубот Крива Паланка. Второ пласирана е Бојана Михајловска од пингпонгарскиот клуб Рисови од Скопје. Трето пласирана Мила Штркова од Шампион 2 од Штип. Во категорија млади сениори прво пласиран е Петар Костов од пингпонгарскиот клуб при Универзитет Гоце Делчев Штип. Второ пласиран Венко Стојанов од Радовиш и трет е Кристијан Јованов од Работнички Скопје. Во женска конкуренција најдобра е Ива Димитриева од Куманово, второто место и припадна на Анита Станковска и третото на Ангела Стаменковска, двете од Крива Паланка. На 19 март Крива Паланка ќе биде домаќин на јуниорското пингпонгарско натпреварување на државно ниво.